Почитувана македонска јавност, почитувани колеги, почитувана председателка. 6 ден од работа на комисијата и 6 дена ја слушаме опозицијата како се жали дека во овој буџет за 2025 година се планирани високи средства за купување на автомобили, а всушност упорно им кажуваме дека одговорно ќе се трошат финансиите наменски за целни автомобили, а не за луксузни автомобили, ама јавноста се манипулира. Почитувани колеги, името и презимето е Бујар Османи. 2023 година ОПСЕ самит се организира во Македонија и се трошат фамозни 960.000 евра на изнајмување на луксузни автомобили, а можело да се купат, ако се мислело одговорно, да се купат автомобили. И сега овде опозицијата бара возила да се купат за установа. Почитувани колеги, јас имам две работи овде да кажам. Овде, навистина треба одговорно да се однесуваме со финансиите. Веќе еднаш за секогаш да започне тој процес. Самиот заменик министер кажа дека во ставката има одредени финансии и институцијата, ако сака, може да се организира. Верувам дека Уставниот суд ќе смогнат сили и судовите воопшто ќе смогнат сили транспарентно, одговорно, отчетно да работат, а не овде одговорните да слушаме коментари од типот: ако не ни ги зголемите платите, нема да има ефикасност во работата. И после се чудиме зошто довербата на судовите е толку ниска. Тоа е една работа. Значи да не го заборавиме Бујар Османи, самитот ОПСЕ и фамозните потрошени 960.000 евра. Втората работа е колегијален совет. Колегијалниот совет се однесува на тоа да ве замолам, доста ги трошиме парите на граѓаните и времето на граѓаните со овие 6 дена работа, а да имаме овдека денес и да следуваат неодговорни работења. Зошто? Пазете сега, почитувани колеги, амандман кроз 72. Се предлага да се обезбедат средства во износ од 32 милиони денари за изградба на велосипедска патека Струга Охрид. Амандман _97. Истава се предлага да се обезбедат средства во износ од 32 милиони и 300.000, сега повеќе 300.000 денари, за изградба на истата велосипедска патека Струга Охрид. Го поднесуваат истите колеги, еден по друг, истиот амандман. И овде, што е поентата со амандманската расправа? Дали вие имате искрена намера да го направите амандманското работење или работата на буџетот на вистина квалитетна, да биде се одговорно, или вие имате намера овде сосема друга? Да го злоупотребувате времето и финансиите на граѓаните. Која е целта? Колегијалниот совет, се надевам дека ќе го прифатите. Разгледате ги амандманите и повлечете ги со време оние што ви се неисправни. Ви благодарам.